Буџетот на општина Прилеп за 2023 година, кој беше донесен на 2 дена пред новата година, ќе тежи 1 милијарда 520 милиони и 704 илјади денари и е скратен за повеќе од 1 милион евра од првично проектираното. Причина – лошото работење на претходната локална власт во 2019, 2020 и 2021 година, чиј просек од завршните сметки се зема како рамка во која смее да се креира новиот буџет. Ова секако дека ќе има негативни последици врз реализацијата на зацртаните проекти, но актуелната власт уверува дека биле направени максимални напори за штетата да биде сведена на минимум и буџетот сепак да биде развоен и во корист на граѓаните. Ова е резултат на вкупното работење или повторно напоменувам неработење на локалната самоуправа во тие 3 години кои што се земаат за просек, што значи дека не очекува една сериозна година со многу предизвици, меѓутоа и она што беше ветено пред нашите сограѓани, ние успеавме и најдовме начин заедно со градоначалникот да го вклопиме во буџетот за 2023, иако е поскромен и со помалце можности, меѓутоа 170 милиони денари отпаѓаат на капитални расходи, што би значило дека оние проекти кои што ги ветивме, односно ги ставивме во развојната програма, има обезбедено средства. И покрај вината што ја имаат за актуелната финансиска состојба, сепак вака скроениот буџет не им се допаднал на опозицијските советници и тие гласале против, што според Продановски било своевиден преседан контра интересите на граѓаните. Значи не се случило досега во Советот на општина Прилеп да опозицијата гласа против, и ние бевме опозиција до пред известно време, секогаш бевме воздржани или гласавме за буџетите на општината Прилеп, и тие директно значат пари за граѓаните. До сега ова не се случило. Инаку, општина Прилеп беше наследена со финансиска дупка од над 5 милиони евра. До сега и покрај се општата криза, општината со домаќинското менаџирање и работење веќе успеа да врати околу 1/3 од наследените долгови.